Во тек е уписот на првачиња во основните училишта во Кочани. Во училишните клупи за прв пат во петте основни училишта треба да седнат околу 340 првачиња. Споредбено со претходната година се забележува благо опаѓање на бројот на првачиња, но споредбено со запишани првачиња пред 10 години, бројката е помала за 20%. Од основните училишта се надеваат да се запишат барем учениците кои се предвидени по список. Во нашето училиште, спрема реорганизација, се планира некаде околу 62-3 деца или ученици. Доставени се и на сите уредно поканите. Меѓутоа, за жал, кај и во секите училишта и кај нас имаме многу поврат на пратките што се доставени до семејствата со ученици. Се надеваме дека некои можеби по грешка се, дека пак ќе ги најдеме и пак ќе пратиме. Планираме веќе, значи, од понеделник и да, значи, со службата да ги посетиме самите нашите обврзници, да видиме дали се тука. Во случај можеби, значи, од сабајле се на работа, да не можат, значи, тука и планираме да бидат. За сега оди во добар ред, нели, уписот, негде околу 20 и неколку, 30 ученика се запишани. Во Оризари има повеќе првачиња за разлика од лани. Директорката вели учениците добиваат соодветна и квалитетна настава. Оваа година Основното општинско училиште „Крсте Петков Мисирков“ од село Оризари на списокот има за запишување 30 ученика, досега уписот е во тек, имаме запишано 20 првачиња. За разлика од претходната година, имаме повеќе првачиња запишано. Училиштето нуди, значи, современа настава, убаво опремени училници, убава атмосфера за работа и се надеваме дека секоја година се поголем и поголем број на првачиња ќе имаме. Кај нас, за разлика, нели, од училиштата кои се наоѓаат во градот, таа пракса е помала, бидејќи единствен недостаток е тоа што немаме целодневна настава. Меѓутоа, значи, сепак генерално учениците си остануваат да се учат во нашето училиште. Во целост се почитува и реорганизацијата, децидни се директорите на основните училишта. Велат дека првачињата се запишуваат во училиштето според местото на живеење. Реорганизацијата се почитува, не примаме дечиња од други училишта и даваме инструкции дека треба да се јават кај нивното матично училиште. Најголем број првачиња треба да се запишат во основното училиште „Свети Кирил и Методи“, односно 142, 78 во основното училиште „Никола Карев“, а 56 во „Раде Кратовче“.